Во Македонија историографијата беше во функција на градење на нацијата. И никој во Македонија не опонираше на ставовите на нашите историчари. Никој, тие има слобода во бирањето на документите. Има друга мисија. Има друга мисија, така. И тука ние треба малку да погледнеме по-храбро кон тоа. Сега не треба да се плашиме, не, така, е комплекса, абсолютно. Помала само, радост. Така е, ако погледнеме по-храбро на тоа, ние ќе си ја зголемиме самодовербата. Да, тоа е пат по кој нашата нација е изградена и ние од тоа не треба да се плашиме. Таа нација е изградена, имало во минатото, во градењето на таа нација некои работи кои не биле во ред во однос на академската наука, во однос на некои прашања кои биле или тргани на страна или селективно бирани, и на документи имало правење и на фалсификати, и тоа треба се каже, на место бугарин пишува македонец, некои од историчарите пишувале така, сметале дека тоа е во функција, и тоа треба имате се проблеми, дали сте